Јас повторно не можам да ги предвидам кои ќе бидат нивните аргументи за јавноста. Аргументите ние во ДУИ сме ги представиле не само еднаш, неколку пати. И очекувам да ги чујам аргументите на страната со која што преговараме. Јас сметам дека во оваа ситуација се соочуваат две политички партии со големо искуство, политичко искуство и со големо преговарачко искуство. И можам да ви кажам дека работите не се во лош правец. Сум изјавил претходно, ќе изјавам пак. Работите се толку блиску колку што се и далеку истовремено. Јас мислам дека јавноста не треба да ја држиме во притисок со информации кои што немат подкритие. Не мислам дека денеска може да заокружиме се. Мислам дека преговорите ќе продолжат и правиме напори да најдеме заеднички јазик за интересите на државата.